Оти луѓето не веруваат во подобро утре, зашто живеат во страв. Страв од сметки за струја, за вода, камати. Страв кога одат на работа, ако воопшто одат на работа. Страв од извршители и уште повеќе страв од нарачани инспекции. И затоа се побуни Прилепската чаршија. Светол, убав миг за овој бунтовен Прилеп. Да се покажат заби. Луѓе, чашата е прелеана! Бунтот беше спонтана реакција на обесправени и измачени. Прилепчани се обединија, се обединија и позиција и опозиција. Затоа ве повикувам, кренете глас, дајте да ја уништиме арогантноста и самобендисаноста. Дајте заедно да ја создадеме нашата иднина. Ајде заедно да се бориме против сиромаштијата и невработеноста. Драги мои сограѓани, некои ни кажуваат дека Прилеп бил чист град. Е, ајде де, дали истите тие знаат дека Прилеп е и гладен град? Со паркчиња и фонтани нема економија. Нема економија со нарачани инспекции и драконски казни, со наместени тендери. Нема економија. Економијата се развива со инвестиции во енергетиката и со гасификација. Економијата се подобрува со градење локални и регионални патишта, со градење автопати. Треба да се застане заедно со еснафот. Треба да им се подаде рака на добрите идеи. Секој способен и креативен човек што може да му помогне на Прилеп, треба да се стави во функција.